Според агрометеоролозите, на удар се пролетните култури, градинарските, фуражните, како и окопните, кои имаат притокоренов систем и се во фаза на генеративен развој. Кај овошките и виновата лоза, состојбата е подобра поради подлабокиот корен. Високите температури, освен што може да се одразат врз квалитетот на плодот и вкупниот принос, може да предизвикаат и појава на болести и штетници. Високите температури предизвикуваат зголемено испарување, односно губење на водата од почвата, но и од растението во процес на транспирација. Ваквата состојба резултира со топлотен стрес кај земјоделските култури, се зголемува потребата од потрошувачка на вода, прекин на фотосинтетската активност и успорување на развојот, велат од Управата за хидрометеоролошки работи. Пресметките на Управата за хидрометеоролошки работи за минатата недела покажуваат дека во текот на денот потенцијално се губат од 6 до 8 милиметри вода. Овие вредности се многу поголеми кај културите со поголема развиена лисна маса. Со намалувањето на резервите на вода во почвата доаѓа до појава на суша. Ова го покажува и пресметката на стандардизираниот индекс на суша со кој се оценува метеоролошката суша, а пресметаните вредности покажуваат тенденција од умерена кон јака суша. Долготрајното дејство на сонцето и недостатокот од вода може да предизвикаат и површински оштетувања на самиот лист, младите ластари и зрната во фаза на прошарок кај виновата лоза, на дел од овожните плодови, особено кај јаболките и крушите, и формирање мали плодови со недоволна сочност и вкус.